Во рамките на фестивалот на монодрама во Битола беше изведена представата Кој го знае едниот на рускиот драмски театар Костанай од Казахстан. Представата е работена по мотиви на Бригет Швајгер, режија на Дина Зумбаева, актер Јулија Кудрјашова. Монодрамата на Дина, оне што знае, е монолог на еден австријски евреин кој верува во редот. Сија сака својата земја, не сака и не може да ги издаде своите идеали. Ова е приказна за личната трагедија на едно девојче, чиј живот беше чисто надминување уште од детството. Ова е приказна за сонот на една несреќна личност, кој се обидуваше да стане едно со неговата земја, да биде корисен и лојален кон неа до крајот. Тоа е вистинска среќа за неа. Воодушевување, љубов, а потоа и разочарување и сожалување. Таа поминува низ овој болен пат и самата. Публиката го погледна истиот тој пат, и веројатно ја разбра хероината од представата и прости.